Јавното предпријатие Охридски комуналец почна да го решава проблемот со кучињата скитници. Со хуман третман ќе бидат опфатени околу 80 до 90 кучиња, истакна директорот Саше Најдески. Дводневен форум на директори на ветеринарните служби од регионот на Западен Балкан во Охрид, целта е зајакнување на регионалните сојузи во борбата против прекуграничните болести на животните. Санација на реконструираните праисториски објекти од локалитетот Микеов град кај Градиште ќе се врши континуирана обнова на сите оштетени делови од кукичките огништата, информираат од Завод и Музеј Охрид. Охридската библиотека од денеска преминува во отворен тип. Вакви очин, како што информира директорот на установата Јовановски, е во пресрет на Светскиот ден на книгата и авторското право 23 април. Времето утре промелива облачно со повремени врнежи од дожд. Температура во интервалот од 5 до 16 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.